Првата љубов ми се викаше Светле, Светлана. Втората Сонја, па Мимоза, па Теодора, па Наташа, па Сонја. Сонја кажав? Да. Да, добро. Па после имав една Искра, па после имав една Ивана, па и сите ме откачија. Сите, само една не. Струмка. Струмка и јас. Половина век, љубов. Македонио, среќна нова година!